Свети Александар Невски бил голем принц на Новгород и Владимир за време на најмачните денови од историјата на градот. Роден бил на 30 мај 1220 година, како син на големиот кнез Јарослав Вселодовиќ. Детството го поминал во Новгород. На свои 19 години со мала војска ги поразил швеѓаните во битката кај реката Нева, пошто бил наречен Невски. Неговата младост била исполнета со многу битки од кои зависела судбината на неговото кнежество. Александар Невски бил несебичен заштитник на духовното и материјалното наследство на својата земја и народ, поради што станал национален херој кој влегол во легендите и фолклорот. Ставајќи се како заштитник на православната вера, војувал со монголите, швеѓаните, литванците и тевтонските витези. Невски длабоко во себе ги мразел војната и политичката нестабилност со која бил принуден да се справува како голем кнез на Русија. Како што бил вешт војсководец, тој бил уште повешт дипломат, со што особено се истакнал во конфликтот со моќната Златна Орда. Неговите непријатели биле импресионирани од неговата личност. Кратко пред да почине, Александар Невски се откажал од владетелската титула и примил монашки подстриг, земајќи го монашкото име Алексиј. Починал на 14 ноември, а неговото тело било погребано на 23 ноември 1263 година. Православната црква го канонизирала за светец, откако на неговиот гроб почнале да се случуваат многобројни чуда. Денес Свети Александар Невски е прифатен и почитуван од православната екумена. 23 ноември, Свети Александар Невски.